Натпревар кој ми оставил најголем впечаток во мојата кариера има многу. Минимум имам 10 до 15, но морам да го кажам случајот со ФК Саса 2001 година. Натпреварот во Кратово со Силекс, кога одлучуваше за опстанок во лигата. Тогаш не украдоа судиите, не исклучија играч во 20-та минута и ни дадоа седум жолти картони. Меѓутоа, моите играчи тогаш ги извршија сите работи, но со помош на судиите, како што реков, домаќините ни победоа 2:0, па беше 2:1, па 3:1 и во 82-та минута 3:2, 85-та минута 3:3 и 89-та минута имаме 100% шанса кога Виктор Георгиев доби чиста топка од Јовановски и од левата страна центрираше, меѓутоа Виктор лабаво со глава ја удри во гредата. Ја фати голманот на домаќините, направи дегажман, контра, 4:3 за домаќините. Жална и тешка утакмица беше за фудбалерите на Саса, со тој пораз ние испаднавме од лигата.